Почтальник Василий Федорович. Я вечером можно задать все запитання серед автором поэма за нас, наша публика. Все нам организатор Дмитрий Лисович в Украине. И на фору все работает так, как зеленый нужно, кое довольно на чекапо результат на добрый после работы, как мы имеем ценники за культура от Кумана Мариоз. Прилеп. За жал, колегите от Прилеп все още не се пристигнат и не знали ли ги стигнат до тегна вечерта, меѓутоа е аз ми се обидам со неколку реченици да го представам вечерашниот автор, кој е, има можна значи, да представи дело за творештво, работи за една колекција од 20 слики, работени со специјална техника, значи, масла на плакна, меѓутоа е специфичен и оригинален начин кој авторот го преферира во еден полон временски период. Инако авторот се занимава повеќе време со сликарство, познати се неговите интересирања за повеќе области од културата, значи и колку сум јас и пропирам дека долг период со работи во Друштво Борис Станковиќ, во Вранје, значи се занимава со музика, со фолклор, а негде во последните, значи 20-те не повеќе години се занимава со сликарство. Посебно значен период е периодот од 2002 година, кога е почнала да изгледа самостално и тоа што сега не е по 15-те изложби има реализирано свои. Значи и во Србија и во Широко. Нашата публика прв пат имаше можност да го запознае со самостојните изложби кои реализираше во Центрот за култура во Прилеп. Ова е негово второ представување, значи во ова изложба, значи ги присутам во Македонија 6 месеци. И верувам дека ќе имат можна да си поголем дел од љубителите на ликовната уметност да ја проследат ова изложба, и која е специфична по многу работи, пред се по самиот ликовен израз, кој верувам дека е резултат на повеќе годишно, значи, напор на работење за да се дојде до ова што веќе време може да го видиме, а верувам дека тука и голем дел игра и улогата на фолклорот од крајот кој што потекува на самиот автор, значи. Потоа исто така верувам дека голем дел од неговиот струски ликовен израз е заснован, значи, на самата традиција на просторот кај што живе авторот, и на некој начин, значи, е дојден од еден специфичен ликовен израз кој е секако еден ракопис по кој се препознава самиот автор Тома Ристич. Значи, се работи пред се за еден концепт кој е афигурален, значи авторот не работи со фигури, значи тој се движи во рамките на абстрактно, асоциативно, експресионистичко сликарство. Значи, главната негова преокупација, Сергиите, значи, така е интересно за овие простори, го взема како една подобна основа и аплицирајќи соодветни фигури на еден многу вешт начин, значи успева асоциативно преку самиот наслов на делото да го насочи гледачот, значи каде да прилика се неговите интересирања, значи кој дел, која проблематика сака да представи пред пошироката публика, и благодарение на тој е концепт кој е полусужили бојо и љубото на цирка, што живеме на Брани. Се дојде да може интересен резултат, кој верувам дека многу лесно ќе го запомните и многу лесно ќе го познае тоа автор и многу други автори. Значи, еден концепт кој на некој начин се обидува, значи, преку една асоциативна, абстрактна ликовна форма да ни доводи, да ни отвори, значи, еден посебен свет, во кој што главното изразно средство се секако е бојата и самиот потеглинијата. Не би дължа многу, тоа би било предикаване накратко, едно моје видување, да кажам дека изложбата ќе
Траяние 14 дирами, что и наш стандарт по сравнению за литовни вложи. Би я замолил да ги известите вани и бъде на метърта, кои вече вероятно може да присъствуват вече в нова изложба да дойдат и да я погледат изложбата по детал. Слово изложбата е прогласуване затворено. Се заблагодарявам на авторът за добрата са работа и покарвам изложбата да я погледат още веднъж. Преш вега, желим свима вама добро вече и желим би да овом приликом изкористим да се јавно извинем вашој предивној публици овде у овом граду, што је у првом најављивану изложба отказана. Отказана из управданих разлога. Odgledno smo se nalazili na jednu koloniju u Prilepu. Ja se zaista svima izvinjavam što nisam ispoštovao reč. Veoma retko se dešava da datu reč na neki način ispoštujem, ali zaista se svima izvinjavam što nisam ispoštovao reč, nisam došao na prvo otvaranje. Pred vama sam prikazao 20 slika iz ciklusa Sagije, koje broji 46 dela. Pa se nadam da ću pobuditi interesovanje ove publike vaše u ovom gradu, koja važi za dobre poznavalce umetnosti. Zahvalio bih se direktoru centra koji je našao razumevanje, koji je prihvatio izložbu i izložba, kao što je upravnik rekao, biće 6 meseci u Makedoniji, tako da imam sreću da je prikažem publici koja zaista ume, da ceni i zna šta je umetnost i zna šta je rad. Svima se zahvaljujem od srca i drago mi je što sam po prvi put ovde u Kumanovu u ovoj predivnoj galeriji. Hvala vam.